Долгоочекуваната зелена нафта, првите земјоделци ќе ја добијат до крајот на месецот, а овој проект влегува во завршна фаза од реализацијата. Ова го најави директорот на Платежната агенција Никола Бабовски, подвлекувајќи дека на тендер е избрана компанија преку која ќе се набавува зелената нафта. Со оваа мерка државата ќе им помага на земјоделците при набавка на гориво за механизацијата, со тоа што ќе покрива 30% од нивните трошоци. За таа намена годинава од буџетот ќе бидат потрошени 200 милиони денари, односно 3,3 милиони евра. Како агенција распишавме тендер, можам да кажам дека е успешно завршен, избран е економскиот оператор. Во текот на наредната недела ќе биде потпишан договорот со економскиот оператор, а до крајот на овој месец земјоделците ќе ги добијат првите картички за користење на зелена нафта, истакна Никола Бабовски, директор на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Со мерката ќе бидат опфатени 55.000 земјоделски стопанства, а во согласност со изработена методологија, висината на поддршката е утврдена според големината на површините и типот на земјоделските култури. Земјоделците долго време очекуваат оваа мерка која беше предизборно ветување на сегашната влада. Компанијата која го доби тендерот ќе има рок од 60 дена да ги изработи сите платежни картички кои ќе бидат персонализирани, а земјоделците ќе може да купуваат исклучиво еуродизел гориво за земјоделска механизација, за да се избегнат било какви злоупотреби. Картичките ќе им се доставуваат на земјоделците преку подрачните единици на Министерството за земјоделство.